Продолжуваме со видео 2 во градење на вашата слобода, на вашиот живот од соништата. Најпрво, ако не сте го гледале претходното видео, ве молам вратете се, затоа што многу покорисно ќе биде да ги гледате видеата во таков распоред. Како да започнеме да го градиме вашиот живот од соништата, вашата слобода? Најпрво, да се постигне еден таков успех или било како, мора да направиме план. И тоа план во вашиот мозок и план на хартија. Затоа земете пенкало и хартија пред вас. Не ви треба ништо повеќе. Не препорачувам ова да не се прави на мобилен телефон, затоа што, нели, како што младите генерации имаат навика да го прават тоа, затоа што многу подобро се впиваат тие мисли и насоки во мозокот кога ќе ги наведеме најпрво на хартија, па ќе ги импрегнираме во мозокот. Значи, хартија и пенкало пред вас. Намалете ги мобилните телефони, ставете си неколку сати за да го опишете во најдобри, во најголеми детали вашиот живот од соништата. Што значи тоа? Тоа значи дека ќе почнете да сонувате отворени очи или со затворени, но запишувајте го тоа на хартија. Без разлика колку и да изгледа тоа лудо, не размислувајте колку пари ќе ви бидат потребни, колку напор ќе ви биде потребно. Сето тоа е возможно, луѓе. Возможно и тоа како? Тоа е скромно што ќе го напишете најпрво. Детално, ако треба и два дена нека ви фати оваа задача, значи напишете го вашиот живот од соништата. Каде би живееле? Точно, конкретно, куќа, каде, со кого би живееле, на која локација, колку пари би заработувате во моментот. Напишете го сето тоа во сегашно време, во сегашно време како да го имате во моментот. Ова е докажано, не е некоја игра. Физичари го докажаа, значи со квантната физика, дека се она што ќе се појави во нашите мисли, сите светски откритија така се постигнати. Се она што ќе се појави во нашите мисли може да се материализира во реалноста. Вселената не е материјална. Значи, физичари ова го зборуваат, најпознати физичари и научници. Вселената е нематеријална и спиритуална. Значи, се што посакаме може да се појави пред нас и да биде наше, да го искусиме тоа, да го добиеме. Затоа не прескокнувајте ја оваа обврска. Посветете неколку сати, дури и неколку дена, детално, чекор по чекор на хартија да го опишете вашиот живот од соништата, без разлика да колку тоа изгледа недостижно можеби во моментот, претерано, некултурно да го побарате од вселената, од универзумот тоа што го барате. Немојте да бидете скромни, луѓе. Животот треба да се живее. И не заборавајте да ме заследите на Facebook, на Instagram и на YouTube, на сите платформи, да се поврземе на LinkedIn и продолжуваме со овој серијал на градење на вашиот живот од соништата. Сите што ќе се посветат, а веќе неколку стотини луѓе го прават тоа. Ја имаме платформата и на англиски, српски и македонски јазик. Ќе направат драстични поместувања, подобрувања во нивниот живот. И најважно, ова што го пишувате, тој план, додавајте нови работи и читајте го неколку пати наутро, најважно, и навечер пред спиење. Секако и неколку пати во текот на денот. Ставете го тој план на позадина на вашиот мобилен телефон. Ајде да направиме големи успеси заедно, глобално да се покаже нашата заедница колку е јака, да земеме искуство од најуспешните луѓе во светот и да постигнеме такви резултати како што сакам. Ќе видите дека и многу работи ќе постигнете и многу повеќе отколку тоа што сте посакале ако продолжите на ваков начин да размислувате. Subscribe, YouTube, Facebook, Instagram и се гледаме во некое следно видео. Продолжуваме со серијата.